Би кажал дека Охрид претставува една емоција. Секогаш кога сум помислил на градот, на луѓето, буквално на целото мое семејство и на сите, ми претставува некоја стварно возбуда. Можеме ние охриѓаните да донесеме позитивни промени во однос на музика, во однос на уметност, на театар, на спорт, на други работи, ствари тоа е што ги исполнуваат фамилиарните луѓе. Кога градот мириса на празници. Декемвриско издание на Охридски приказни во Форт Кафе со Владо Пупиноски. Потекнува од познато музичко семејство со многу музика во вените. За тоа како беше да се расте со Секула како татко и Ефто Пупиноски како стрико. За звуците на музиката во домот од најмали нозе. За Масе центарот во Соединетите Американски Држави. За афирмација и поддршка на македонската култура и македонските уметници во САД. За тоа каков сакаме и каков може и треба да биде Охрид. Затоа што Охрид сме сите и сите сме Охрид. Четврток на 15 декември 2022 година, Охридски приказни со Владо Пупиноски. Охридската музичка приказна. Заш Охрид е градска приказна.